Каменица САС е најубедливиот фудбалски славеник викендов, откако дома на градскиот стадион во Македонска Каменица буквално ја прегази екипата на гостинската Победа. 7:1 е билансот од овој натпревар, во кој беше многу важно Каменичани да победат, за да ја зголемат разликата со кочански Осогово. Освен Каменичани, убедливи беа и Струмичани, кои дома против Кожув славеа со високи 3:0. Како што споменавме и во сабота, најголемото изненадување ова коло беше ремито меѓу Осогово и Брегалница. Претендентот за првата позиција и кандидатот за испаѓање од лигата дадоа и примија по ист број на голови. Без победник заврши и средбата меѓу Плачковица и Тиквеш во Радовиш со конечните 3:3. На табелата Штипјани сега заостануваат два бода повеќе зад Беласица. Борец е трет со 32, пред Кожув и Тиквеш со по ист број на бодови. Плачковица е шеста со 23, пред Каменица САС со 18 и Осогово со 12. Победа е на последната позиција со само 10 бодови.